Штипски Криви Дол конечно дел од водоводниот систем на Исар. Селото кое досега се снабдуваше со вода од сопствени бунари или одамна изградени системи и каде достапноста до чиста вода за пиење беше проблем, веќе нема да биде жедно за вода. Кај секоја куќа во селото има пивка вода за пиење. Ние како јавно претпријатие направивме некаде 50 приклучоци на вода, ги оспособивме водоводната линија овде во целото село, ја направивме каптажата која што беше горе над селото, која што ги прифаќа водите за водоснабдување на селото. И еве, денес или утре ќе поставиме водохлорителна станица која ќе пушта хлор благовремено и ќе хлорира водата. На изградба на водоснабдителниот систем Исар работеше изминатите неколку месеци. До сега се изведени околу 1400 метри црево со профил ФИ 63, ФИ 50, се приклучени околу 50 домаќинства. Работна единица водовод и канализација работеше на санирање на самата каптажа и резервоар во селото, кој што беше во доста лоша состојба, меѓутоа сето тоа е надминато и веќе непречено се одвива водоснабдувањето во село Криви Дол. Водоснабдителниот систем во Криви Дол се прави по сите стандарди. Користиме нови материјали, полиетиленски цевки, црева, за приклучоци, помали профили. Проблем нема, освен времето, жешко. За секоја куќа да добие вода, неколку работници на Исар работат и на пеколни температури. Не е ништо тешко за однос за водата, не е ништо тешко за тоа што треба вода на секој граѓанин да се дае. И тука повише се тука сточари, мора вода да им даеш. За нив прво за пиење, па за стоката. И така сакат си луѓето вода и мора да и се дае. Во Криви Дол има околу 30-тина жители, главно стари луѓе, па непречениот пристап до вода за пиење во многу нешта им го олеснува животот.